21-й ще биде Тето Виски Бар. Рок. 22-й ще биде гостевар Pink Floyd. И сите промоции ќе бидат слушачки промоции, бидејќи поради ситуацијата со COVID уште не можеме да свириме. Добро, кажи ни, најавивте промоции во МКЦ. Таму исто така ќе биде слушачко, како исто ќе биде слушачко со сите протоколи. Ќе биде на 28 мај во Плато МКЦ. Авторски сите сме автори на песните. Снимено во студио 1060 кај Дени. Се водиме под Password Production. Има албумот 8 песни, од кои што едната излезе веќе како сингл. И се надеваме што поскоро ќе можеме да свириме. Секој од нас слуша различна музика, што значи има многу стилови измешани, но во главно е инди-рок. Многу сме среќни што имаме можност да промовираме во МКЦ. Бидејќи до сега не сме ни свирале во МКЦ, сме свирале во Скопје, но МКЦ веќе е друга приказна. За сега излезе само една песна со анимиран лирик спот, но за останатите мислам дека нема да имаме и целиот албум ќе излезе на 28 мај. И на промоцијата исто, ако сакат веќе не поддржат, ќе има мрч, со купување на мрчот ќе не поддржат бендот.